Нека иде првата епизода од Bigger by the Day. Денеска ќе го снимам целиот ден од вежбање. Значи, требаше сабајле, ама се успав, па и ова е касно, 12, веќе 1 сат. Не е сабајле, туку е попладне. Одам во теретана да се направи она утринско кардио што треба да се направи пола сат, 40 минути, интензивно, јако, без прекин, неколку вежби, една по друга. Без никакво јадење, па и без вода. После тоа директно дома, на одмор, на јадење. Ако има нешто да се, нели, работи по дома, да се помогне, да не биде дека сме само во хотел по дома. И потоа идеме назад во теретана да се направи, вчера беше чест, денеска ќе иде грб и уште нешто, што ќе видам до вечер. Се гледаме понатака. Еве. Тука се селуваме. Капе вода од мене. Не знам колку што. Ќе беше таа. Да, да, да. Значи, последните 2 минути се на 7,5 милји во минута. Другото беше на 15 минути на страната. Оде на 3,5 милји по минута. Остануваме во овој дел да се направи уште некои кардио вежби. Експанзивни, брзи скокови, да сме прв од кардио. Се заврши кардио сесијата, целиот тренинг, не снимав ништо од самиот, зашто сталакот пак не беше тука. Ќе се потрудам во нареден ден за снимање, сталак да имам. Наредниот тренинг ќе биде најверојатно вечер во 8, ќе се извежба, како што стојат работите, грб со рамо или нозе со рамо. И тоа би било тоа. Се гледаме на наредниот оброк. И на крајот видеото ќе кажам нешто повеќе за серијалот, како ќе се одвива, што ќе се прави, какви резултати очекуваме и неколку совети за како да испланирате теретана два пати во еден ден, за оние што имате поголеми амбиции. Можеби ќе го ставам првото видео, дел од него, можеби не. За да не правам voice over, еве го, една четвртина пица бурек од сабајле, што не ја изјов сабајле за тренингот да помине без храна, без пиење. Ова е фактички прв оброк. До после ќе мавнам уште пола лубеница и главниот ручек после тежинскиот тренинг ќе оставам сега некаде тука или на цел екран. Слика, скриншот, дел од видеото што требаше првобитно да биде, а мајка ми влезе во соба, па не можев да го дозавршам, од рибата. Тоа би било тоа. Сега идеме на мала физичка работа во двор и се гледаме или на лубеницата, или на тежинскиот тренинг. Значи да, оваа половинка ќе отиде, а оваа што е исечена ќе си остане за вечер или утре сабајле, после кардиото. Да не биде дека не ги слушам моите совети од видеа, лубеница во замена за било што, одлично. Сепак нема да испаднам жена, а ќе го ставам видеото кај што се разочарав и мислев дека нема да го доснимам видеото. Bigger by the day, ако не работи теретана, работат шипки. Ќе се направи сепак тренинг за грб и рамо, колку што може толку. Памп, јеби га, нема да има, пошто е темница, сталак, немам светло, нема ништо да има, битно е дека видеото ќе заврши како што треба. Вака не изгледа еден ден, ама тоа е. Е, оно што сакав да докажам е дека Bigger by the Day ќе го снимам на секои 5 дена, кај што ќе може да забележувам прогрес како во килажа, така и во лифтс, едно, друго, трето, пето, како што си е редот. Тоа би било тоа, фала што го изгледавте овој луд ден. Лајкнете, субскрајбнете, коментирајте, а тоа видео што сакав да го снимам со витамините, ќе го снимам можеби некој нареден пат кога ќе ги кажам сите други суплементи. Се гледам. Не знам како искочи тој крај, само да кажам лајк, шер, субскрајб. Идеме на шипки, гледам дека се окупирани, се надевам нема да бидат премногу. И тоа е тоа.